Првите изборни нерегуларно се регистрирани рано утринава во општина Шуто Оризари. На избирачкото место 2959, кое се наоѓа во основното училиште, 26 јули се случил инцидент помеѓу гласач кој се обидел да го слика гласачкото ливче и избирачкиот одбор. Од МВР потврдуваат дека лицето е веќе приведено. Од избирачкиот одбор пак не сакаа да говорат пред камера, бидејќи, како што рекоа, се плашат од приведениот. Сепак зад камерите сведочат дека откако го слушнале лицето, како го слика гласачкото ливче, веднаш реагирале, пошто тој вербално ги нападнал, а полицијата била повикана да реагира. Покрај инцидентот со обидот за сликање на гласачкото ливче, нотирани биле и неколку случаи на семејно гласање. Во училиштето набрзо пристигнаа и наблюдувачи од ДОПСЕ ОДХР. Од останатите избирачки места пак велат дека очекуваат мирен изборен ден без поголеми инциденти. Се беше во ред, убаво си почнеме, во 7 отворивме, почнеме со гласање, мирно, убаво, немаше никакви пречки, се убаво. На време ги примивме материјалите, на време е отворено избирачко место, согласно сите акти, сите прописи, на времено се тера гласањето во Шуто Оризари на избирачко место 2962. Нормално дека очекуваме мирен ден, ферплеј игра и подобриот да победи. Инаку првите гласачи кои рано утринава дојдат да го сторат своето граѓанско право на глас, велат дека очекуваат мирен ден, а по изборите очекуваат избраниот кандидат да ги засука ракавите и веднаш да се зафати со решавање на најгорливите проблеми во општината. Ние ромите сме најмирливи народ, мирни сме. Без проблеми ќе биде. Убаво да биде. Прво за него, па после за нас. Кој сака нека биде. Па сигурно сакаме. Добро да биде. Тоа е работа. Во моментов во основното училиште 26 јули во општината Шуто Оризари, процесот на гласање се одвива мирно и без некакви посериозни инциденти.